Уште немаме доволно информации и треба дополнително да се истражи. Тоа што вчера го добив од Државниот санитарен здравствен инспекторат, увидот направен кај матичниот лекар на пациентот, дека случајот е пријавен од страна на лекар кој пациентот го примил во болницата 8 септември и констатирал ваква состојба, но ни требаат повеќе податоци, зашто дополнително ќе истражи и санитарниот инспекторат во делот на тоа што е примено на документацијата во болницата 8 септември, МВР е известено, така да во следните денови, кога ќе имаме повеќе информации, ќе известиме. За сега, ништо повеќе од ова и на нам не ни е познато. Ексклузивното право да комуницира и да дава препораки за лекување во домашни услови го има матичниот лекар. Зошто? Поради можноста да 24 часа комуницира со пациентот, да направи проценка на состојбата, да каже дали е за домашно лекување или евентуално да препрати на лекар специјалист за хоспитализација, така да тоа е единственото нешто што е можно и единственото нешто што системот го препорачува и дозволува.